Здраво, деца! Слушнете го денешниот возбудлив расказ. Почна најубавото време во годината. Продавниците и улиците се украсени за Божиќ. И дома собите се украсени со гранки од елка и златни ѕвезди. На венецот гори првата адвентна свеќа. Секогаш со нетрпение го чекам ова време, а сигурен сум и ти. Свеќата гори. Мило ми е што дојде ова прекрасно време во годината, ми кажува. Бог не сака тебе и мене. Неговиот син се роди како бебе. Светилките светат и ја раскажуваат добрата вест. Првата свеќа не потсетува дека Исус дојде од небото на земјата. Тој стана човек, исто како нас, со цел да умре на крстот за нашите гревови. Тој беше погребан и по три дена воскресна. Тој е сега жив. Втората свеќа вели: Исус е светлината на светот, за секоја личност, и тој сака да го исполни твоето срце со светлина и радост. Третата свеќа ветува: Тој доаѓа, Исус, Господ, доаѓа повторно, но не како што дојде пред 2000 години. Тој нема да дојде повторно како бебе лежејќи во јасли. Тој ќе дојде како Господ и Цар. Четвртата свеќа објавува: Чекај го и биди подготвен. Најдоброто нешто што можеш да го направиш е да му дозволиш да дојде во твојот живот денес. Тоа е најдобрата подготовка за неговото доаѓање. Исус дојде и ќе дојде пак. Тоа е добрата вест за Адвентот. Очекувањето кое сјае посветло од која било свеќа. Ти посакувам радосна сезона на очекување. И уште нешто. Следниот пат ќе има Божиќен квиз. Ќе учествуваш ли? До следното слушање. Ако сакаш да не контактираш или ако имаш прашање, пиши ни на radio7kids@gmail.com. Чао!